замолив отецот да натопи памукче од маслото кое гори над гробот на старец Светиот Давид. Еве сум, отец. Еве за малиот Антони да му помогне да се избори со сите операции што следат. Со многу светлината малку смета, не може да се, да, не може да се долови убаво. Али добро, се гледа како ангелот што го чувал, да. Ајде, малце раскажи за оваа икона. А? Кратко. Значи, кога Елијав, еден свештеник еврејски кој живеел во Грузија, кога бил дојден во Ерусалим за да учествува во судењето на Христос, а тоа веќе било завршено и Христос веќе бил распнат, слушнал за настанот и кажале дека хитонот бил земен од војниците кои што го мачеле и го распнуле Христос и тој го побарал хитонот од тој, платил на војниците и со себе го понел хитонот. Се вели дека неговата сестра Сидонија, која што се молела на Бог и која што имала и претходно како видение и јавување дека братот нејзин го носи овој скапоцен дар, одеждата што му ја ткаела Мајката Божја, едноделна како облека хитон на нашиот Спасител, и кога ја прегрнала, ја зела, од радост и емоции починала, и тогаш толку цврсто го држала хитон што не можела да му го земат и била погребана со тој хитон. Така да, кога дошла Света Нина, Бог ја открил дека на еврејските гробишта во Мцхета, таму се наоѓа хитонот и кога проселе од Бога да ја објават како тоа се случило, таја посакала да се исчисти тоа место прво од дрвјата и кога ошле другиот ден кај што биле исечени дрвјата за да истражуваат и да копаат, виделе како едно дрво стои исправено и како ангел Божи, само таа тоа го видела, Света Нина, и тогаш се помолила ангелот да им дозволи да истражуваат и така тие на тоа место, таја уште еднаш открила каде, на кој начин, мислам, таја била сигурна дека е тоа место, бидејќи видела на тоа место слегуваат гаврани, а излет полетуваат, се вигнуваат на небото гулаби. И така тој било како прв знак, а потоа кога ошле и кога го виделе дека дрвото стои, и на тоа место таја гради првата црква, а потоа и царот Миријан, па потоа Вахтанг, царевите кои што сега е тој велелепен храм, каде што се чува, каде што се наоѓа гробот, местото каде што е сместен хитонот.